Овој објект ќе биде од големо значење за населбата во која што се бележи демографски позитивен раст на наталитетот. Инаку денеска присуствувавме на поставување на камен темелникот на новата детска градинка, која ќе има капацитет до 100 дечиња од Горно Лисиче и ќе биде изградена на местото на некогашната стара спортска сала во дворот на основното училиште Гоце Делчев. Како што нагласите, присуствуваше и премиерот Никола Груевски, која потенцираше важноста за позитивниот тренд на наталитетот во последните неколку години. Тој објасни дека изградбата на градинката беше ветена при теренската посета на општината во септември минатата година, а веќе денеска започна со нејзина реализација. Да ја слушнеме неговата изјава. Како податок ќе го земам бројот на семејства кои се решиле за трето дете. Во 2008 година во Аеродром имало 33 деца, а во 2014 година скоро дупло, односно 59 трети деца. Исто така податоците од првите 9 месеци од 2015 година покажуваа дека во Аеродром се родени 680 бебиња, што споредено со другите години најавува дека 2015-та ќе биде рекордна година за наталитетот во општината Аеродром. Тоа се добри, тоа се одлични показатели. Таквите трендови мора да продолжат и дополнително да се прошират. Дечињата ќе ги носат сите граѓани. И тие што се политички определени, и тие што не се политички определени. Од тука, ова го нагласувам, би сакал политиката да не се прекршува во делот на изградбата на градините. Ова окажувам од причина што од она што го слушаме, делот проектите за изградба и опремување на градинките во Македонија делумно се закочија со промените кои што настанаа по договорот во јуни-јули. Така што би сакал во оваа прилика да апелирам, блокирањето на ваквите проекти не е во интерес на никој. Инаку проектот е во соработка со Општина Аеродром и Министерството за труд и социјална политика, а изнесува 12 милиони денари. Според градоначалникот Ивица Коневски на Општина Аеродром, проектот треба да заврши за половина година. Додека заменик министерот за труд и социјална политика Диме Спасов потенцираше дека со проектот за изградба на нови детски градини, на нови детски градинки досега се отворени 43, а само изминатата година биле изградени и отворени 10 нови градинки. Да ги слушнеме нивните изјави. Ова е втората градинка, заедничка инвестиција на Министерството за труд и социјална политика во соработка со Општина Аеродром. На почетокот на 2013 година беше отворена градинката Сонце со капацитет за 200 деца. Верувам дека оваа градинка за вас ќе биде од огромно значење. Вашите деца ќе бидат згрижени во современни услови, додека вие ќе извршувате вашите секојдневни работни обврски. Објектот ќе содржи две големи занимални, простор за прием, кујна, санитарни јазли и административен простор. Се разбира, детската градинка ќе биде опремена со кревечиња, масички, столчиња, плакари, нагледни средства и играчки. Премиерот Никола Груевски најави и 4 нови авиодиректни летови кон светските метрополи. И тоа 3 во март, а една во мај. Во 2005 година се леташе само кон 15, а сега со новите 4 ќе има вкупно 34 дестинации. Тогаш имало само 500.000 патници, а сега 3 пати повеќе. Односно 1,5 милиони патници потенцираше премиерот Никола Груевски. Да ја слушнеме оваа изјава. За 2016 се планирани нови 4 линии да се отворат од Скопје. Имено, минатата година се отворија нови 6. Оваа година, од март, ќе се отворат 3 и од мај уште една, 4. Од март ќе се отворат кон Копенхаген, Братислава и Берлин, а од мај кон Прага, преку Чех Ерлайнс. Така што, се заедно, со сегашните 30 директни линии, тргнувајќи од мај, ќе има 34 директни линии од Македонија кон некоја од другите дестинации во Европа или надвор од Европа. За 2016 година владата планира и носење нова програма за рурален развој и подршка на земјоделието во висина од 2 милиарди и 46 милиони денари или над 33 милиони евра. Да слушнеме и оваа изјава. Таа нова програма за рурален развој за 2016 година
е во износ од 2 милиарди 45 милиони денари, нешто над 33 милиони евра, и ќе биде користена главно за поддршка на земјоделските стопанства, за нивна механизација, опрема и се друго што е потребно за нив, и за обштините во руралните средини, за изградба на различни инфраструктурни проекти кои би им помогнале на земјоделците. Локални патишта, водоводи и слично, кои што се во полза на земјоделците. Александар, со нови информации и целосен извештај ќе одиме во дневникот во 18 часот.